не можете да ги подвојувате буџетските средства стрикно оние кои што градот ги предвиде во ставка животна средина, дека се исклучиво за тоа, затоа што да речам, ете, завршивме со велосипедите, утре на совет на градот ќе ја зголемиме дотацијата на велосипедите како алтернативен начин на сообраќај, се објавува конкурсот за електрични троцигнети, а тие не се, да речам, стапка онака директно, стрикно за заштита на животната средина. Во завршна фаза сме конечно, очекувам дека владата ќе ја донесе одлуката да ја додели топловодната мрежа на градот Скопје за да добиеме лиценцата и да го превземеме топловодниот систем и да можеме да креираме социјална политика за ефтино приклучување на граѓаните, бидејќи за топлопаѓањето во текот на зимскиот период е едно од главните причинители на загадувањето. Сериозно се приметува на терен, мислам дека е веќе видливо, активностите на градскиот инспекторат, особено и во делот на наказнувањето. Очекувам дека утре е закажано продолжението на седница на Советот на град Скопје за избор на нов концесионер за депонијата Дрисла и тоа се лепеза, секојдневни мерки што можеме и таксативно да ги наредува, да ги редиме, меѓутоа од друга страна и можеме да ги гледаме како ни се случуваат пред нас. Брзото реновирање на сообраќајниците, правењето проточни да бидат од поодносно тако исто така делот мерката и очекувам дека многу брзо ќе ја добиеме финансиската поддршка од владата за целосна реорганизација на системот на јавниот транспорт и така трите сегменти кои што се главните причинители на аерозагадувањето и во зимскиот, особено во зимскиот, меѓутоа и во летниот период, полека-полека да ги потиснеме со цел да ги достигнеме оние цифри што сами себе си ги имаме поставено за 2023 година.